период во Делчево, втор случај, иако првиот не беше баш случај, така да го наречеме, рековте на самата промоција, станува збор за повозрасна граѓанка. Еве, што може да кажеме во оваа ситуација околу мерките, препораките и за самиот пациент? За жал, морам да кажам дека вчера добивме лоша вест, која што, знаете, лошите вести брзо доаѓаат. Се работи за наша повозрасна сограѓанка, која што е веќе заболена од корона. Е, сега уште сме во дилема и се испитува, епидемиологот работи на таа тема, дали се работи за интрахоспитална инфекција или се работи за инфекција која што се однесе од тука. Се прави анализа на сите, овај, контакти. Ние исто така правиме анализа, затоа што нашата сограѓанка тука снимана во брзата помош, на интерно секаде, прегледувана и во домашни услови. Нашите вработени сите беа со заштита, добро беа заштитени, меѓутоа сепак проверуваме сите контакти. Имаме уште еден сомнителен случај кој што контактирал со нашата сограѓанка. Иначе се работи за сограѓанка од ромската популација, знаете, нивната психоза е малку подруга, кога некој ќе се разболи, сите се заедно. Така да има многу контакти, се надевам дека нема да има други позитивни и заболени. Иначе пациентката е во болница, хоспитализирана и посакувам се најдобро, да оздраве и да нема никој од семејството и од нашите други пошироко сограѓани, пациенти и нормално и нашите вработени. Дали се спроведени овие анкети, епидемиолошките анкети, кои што треба да ги лоцираат луѓето со кои што биле контакти, дали го имате конечниот список со кој што Не, не, конечниот го немаме, сѐ уште се работи од вчера, епидемиологот работи на таа тема, ние постојано и помагаме, меѓутоа најблиските и најконтакти се веќе детектирани, веќе, овај, денеска им се прават тестови на семејството и на едно момче кое што работело како мајстор во семејството. Останатите се анкетирани и сѐ уште се детектираат. Е, сега на сомнителното лице кое што не е во сродство со нашата сограѓанка, треба да се направи анкета и на неговото семејство и неговото окружување. Тоа го работи епидемиологот, тоа е негова работа. Сега за сега сѐ е под контрола. Ние тука во здравствениот дом дезинфицираме. После секој пациент кој се снима на рентген, на пример, јас сум рентгенолог, се дезинфицира пред да, овај, примиме друг пациент исто така, затоа што ние, знаете, воглавном ги соблекуваме пациентите, на исти сталак се снимаат, така да можат да бидат спокојни. Само треба секој да си носи маска, сам да се заштити. Ние тука правиме сѐ, како што можевте да видите, пред да држиме оваа манифестација, дезинфициравме, спремена е пумпата со дезинфекциенс да се испрска сѐ, ходници се прскаат, повторно се интензивира од вчера особено. Комбињата постојано се стерилизираат, после да се дезинфицираат, после секој пациент, пред да оди пациент на, овај, во болница, на секој повик, сѐ се дезинфицира, брзата помош и сите останати оддели. Правиме сѐ што можеме, меѓутоа бараме помош и од граѓаните, како првиот пат што беа дисциплинирани, особено за нивните млади, да ги воспитуваат, да се придружуваат до мерките, да носат маски и да држат дистанца. Кога можеме да ги очекуваме резултатите од анкетирањите? Ние сѐ уште немаме брзи тестови, за два-три дена ќе стигнат резултатите и ќе бидат објавени со сигурност. Така да, а се изолирани домашните веќе во домашна изолација. Ние од нашите здравствени работници во соработка со епидемиологот не сме направили изолација затоа што констатирано е дека сите со заштита работеле и дека нема никаква опасност. Значи, веќе 6 месеци живееме со короната и е установено дека маската е најсигурна заштита. Пошто вие сте надлежни за домот во Каменица, таму каква е ситуацијата? Имаше четири случаи и остана сѐ на тоа. Да, значи во Македонска Каменица сите направени се тестови по трет пат и сите се негативни. Првиот позитивен е веќе два теста има негативни, мислам дека си му е дозволено и да си оди. И останатите се негативни, немаме нови. И дај Боже да остане така, да сме сите живи и здрави и да се почитуваме и да почитуваме мерките. Благодарам. Добро. Фала.